А, за пумпање не знам, бре. Јас ова не го очекував. Ви колку е на криво. Во кино стари работи да пуштаат. Еј, Cineplex е апгрејднато. Ој, вила некој ќе прави дека. Ќе ти јебе. Знам, знам дека ме нема ко осум дена, знам, уште од тогаш од кога бев последен пат во Охрид. Кога се вративме, не ни помислив да снимам видеа, затоа што се убив од снимање видеа, кој што можете да знаете и да видите дека се четири видеа, бра. Као буквално четири видеа не се малце охридски видеа, што уствари првото видео го едитирав таму во Охрид, тие трите други ги едитирав дома, пошто немав никаква можност да едитирам видео во Охрид понатака, затоа што почна лаптопот да ми кочи, интернетот заебаваше, не можев да се поврзам на интернетот и немав како да ги едитирам видеата, тоа беше проблемот. Денес, како што можете да видите по насловот, луѓе, ќе ви снимам како ми поминува мојот ден и што правам у целата рута во денот, уствари. Значи, играм, јадам, шетам, одам ваму, одам таму. Пошто немам друга идеја што да правам и ова исто како влогче ќе испадне, уствари. Нели дека ова е влогинг ченел, дека е влогинг канал и дека само се влога и се покажува што се дешава у мојот живот, уствари. Што правам, како правам и сега, не знам, ќе ви снимам што правам, како правам. Сега време е да си направам кафе. Oh my God, да си направам сега, да немам чаша, oh my God. Мене не ми се верува дека буквално иде септември и сме fucking... Не, зошто не се отвора? Не ми се верува дека уште надвор 35 до 36 степена, човече. Ја не верував дека, нели, септември, добро, знам дека октомври некаде као 20 и нешто и септември исто е као 30, ама не очекувам, брат, 36 или 35 да биде у fucking август на крајот, буквално почетокот на септември идеме, брат. Као за некои шест дена сме више, какви шест дена, море? Некои три-четири дена сме више септември први. Ќе си напунам вода. Доволно вода. Затоа мора да мешаме со глупа лажица, пошто немам више кафе мутало, затоа што ми се расипа кафе муталото. Тоа е, животот е тежок без кафе. Опа. Е така. Си направивме кафе, сега идеме да седиме малце, па може на компјутер малце да седиме и после тоа да идеме на PlayStation да играме. Ако не знаевте, буквално имам PlayStation двојка, еве го контролерот, еве ми ги игрите, Cartoon Network Racing. Имам PlayStation двојка зашто не сакам да купувам 300 и нешто, точно не, 500 евра PlayStation 5 или пак четворка чипуван. Не ми се играат модерни игри, туку ми се играат ретро. Ја. Мислам, кај имам пораснато со PlayStation двојка, не зборам дека сум го имал PlayStation двојката порано, зашто овој го имам купено сега пред месец дена, не бе, што зборам. Три месеца го имам купено. Сакав да го купам затоа што пораснав со него, кај другарите игравме цело време, кај еден другар играв PlayStation 2 и затоа ми текнува на него, на boot скринот, на игрите, на тако, и носталгија едноставно. Океј, сега ќе поседиме малце на компјутер, ама ќе играме или може ќе играм нешто као колку толку да ја одморам глава. Не дека сум уморен, ама сум преспиен. Денеска спиев као, мислам дека 9, 9 и пол сати, мислам дека спиев. Прилично сега извесен период седам поише на PlayStation доле, кој што го покажав. Онака седам и као играм разни игрички што ми се свиѓаат. Не сега нешто многу на компјутер. А сега ние ќе гледаме Хец, така го знаете вие Хец нормално. А сега ќе идам да му го гледам новото видео, па ќе се видиме за не знам колку време. Ја, видите што ќе правам, ајде. Буквално ја мислам дека превршувам со гледање на Хец видеото. И уз видео додека го снимам, излегоа две игри на Google Play Store, што се бога ми доста интересни. Цело време мислам дека ви искачале реклами за нив, за тие две игри. Земам се слушалки со fucking сметаат. Треба да ви покажам кои се тие игри, за вие да дознаете за тие игри. Ви текнува оваа игра, на Инстаграм цело време искача, буквално, е искочи. Буквално ова е игра, не знам, буквално ова ти е Cuphead, само онака као вертикално играш и се пукаш и тепаш. Пишете ми доле во коментари дали сакате да ја играм играва на овој канал или пак да направам гейминг канал, кај што ќе можете да гледате геймплејс или нешто гейминг видеа некои да ги правам. Пошто искрено за гейминг, what the, за гейминг не сум баш многу спремен сега, зашто порано се играше на овој канал знаете, буквално гледате дека има доле некои видеа гейминг што се, ти вие што сте нови, што не ми го знаете каналот, уште што ме запознавате кој сум, што сум. Доле може да видите неколку гейминг видеа од порано што сум играл. Можам да ги анпрайветнам некои гейминг видеа, ама не, не би ги анпрайветнал, затоа што се fucking кринж и се глупи и немаат смисла за сега за каналот, зашто каналот сакав уште од почеток, од кога го почнав да биде влогерски канал, ама на крај решив тогаш дека сакам да снимам све и небитно тоа со све снимање, гледаш, некои сакаат само гейминг, некои сакаат само влогинг. И на крај испадна дека влоговите ми се најинтересни за гледање, I guess, не знам, појма. И следната игра што реков дека ќе ви ја покажам е буквално Destiny, бра. Ама ова е мобилна верзија, не е као Destiny 2 или 3 или 4, туку ова ти е мобилна верзија на Destiny, као можете да играте сега Destiny на мобайл, бра. Ај сега да го догледам видео и ќе се видиме најверојатно надвор кога ќе идам нешто да правам, дали да шетам, дали да овакво. Све ќе снимам што ќе правам, така да тоа е видеото, уствари, basic. Ајде да довршам со гледање, ајде. Океј, буја, сега сме доле кај PlayStation-от, како што може да видите, телевизорот е ова иначе. Hello. Буквално се гледам на телевизорот сам. Сега буквално ќе играме малце PlayStation, да видите како е на PlayStation двојката да играте на конзолата вистинска на телевизор. И со камерата го снимам телевизорот, а вака као facecam тука и тука ќе седам да ме гледате вие како моите реакции, моите ретардирани реакции. Сега ќе ставам на игра што е Cartoon Network Racing, зашто таа ми е за со возење и мултиплеер. Мислам, немам други што ми се играат, има Star Wars, ама не ми се игра Star Wars, ќе играм една-две партии турнамент Cartoon Network, да видите како е само. Ете така, се гледате на криво малце. Ќе вака, од тука, не знам. Се гледа, ама многу е на криво, мојот трайпод е на криво, значи, иначе. Ви колку е на криво! Бра, what the fuck is this? Ево, Cartoon Network Racing. Оддалечен. Не го наместив пред да вакво, види, види, види. Сега, да видиме, сега ќе видите како пише на профилот. A game show. Ево турнамент ќе идеме, мапите да ги играме. Johnny Bravo го знаете? Треба да стигнеме, уствари, гледате, I am Weasel. Треба уствари да стигнеме до оваа мапа. Неле, во живо ви снимам геймплеј, бро. Не, не е ова геймплеј видео, да знаете, ова е влог. Сега како направам бустот. Бам. Ајмо, еј, што се туркаш, бе? Ти мајмунот, види го. Мајмуниште, види го, гзот му е црвен на тие. Овдека дрифтањето е многу ретардирано. Еј, ја бе, заборав тука. Ретардирано е тука да дрифташ. Играва поише, како што гледате дека е као малце као спора, сам споро се вози. Не знам колку гледате вие споро, да, ја го гледам дека е споро. Не е нешто многу брзо. Концентрирана е на тепање, само на мајање. Стој, имаме проблем. GoPro-то не ми го доснимало фейскемот и затоа се тргна фейскемот и се смени звукот, така да, дечки, се извинувам, али вака ќе го догледате видеото. Уживајте понатака. На такви работи концерт, јао! Не е на брзина играва да биде брза и таква као Mario Kart или нешто. Уствари, ова ти е basically Mario Kart. Ја научив играта, виж. Кој поред сум? Шести? Како бе шести? Кај се луѓе, назад ли се сите? Че, by the way, тешка игра, не е заебанција, стварно е тешка игра. Леле, леле, сите дојда. Ау, друже. Многу е тешка игра, бе, затоа што се туркаат многу луѓе. Е така, fake pops. Ево овдека. Бегајте! Ајде, ајде, земи. Уф. Добро, врти. Не можам да вртам. Пукни некој. Уф! Да, јас. Бегај! Зашто сум шесто? Второ. Добро, final lap. Не бе, лале, лале, не, треба да бидам прво место турнаментова. Да ви ебо сега, нави бомба. Уф, го погодив него, не знам дали другите ги ефектираше. Бегај! Па, прво место. Е, зошто е тешка игра? Ма зашто, гледајте, брат? Ви фрлаат, свашта ви фрлаат. Тоа се ботови, иначе, бе, на PlayStation двојка игра. Ова брзина ми дава. Каква брзина? Бегај! Какво? О, колку сум побрз. Кој треба побрз? Motherfucker, bitch. Бегај. И види го како се турка! Ботец! Не! Леле, ќе погоде фейк ваквото. Абе, шесто? А, прво. Знам дека така прави. Боми, ќе има едно 10 дена од кога ќе ме нема. 10 дена од кога ќе ме нема на YouTube, ќе вака, така да, сега ќе снимам како јадам. Ма се ројат што на сестра ти ништо, само дојде, одма ќе идне. Ја. Кека ти дојде, так па кидна. Правам нешто го видео. Ширење. Еле, лом сум, се нема да фаќам никад камерата. Не, што дојде да видиме следна сцена. Ето колку сметки за скенирање. Иначе, не се извинувам што не влогам со камерата, влогам со GoPro, пошто камерата таму ми е горе и не можам сега да ја фатам, треба да пробам некоја блузичка. Да пробаме блузата да видиме. Oh my God, пишува Вајкики позади. И тука мушко да треба беше и добра, бе, да. Види ја, бе, како е, бе, да. Чекај вака, на светло. Ој, блузичка се пуца вака. Гледате, нема она од надвор вака да виси, пошто е стегната мајцата, малце за мускулести луѓе. Јас сум малце слаб, ама нема врска, може да се проба, тука се испринта нешто. А, идеме надвор. Океј, идеме сега да ги напумпаме гумите, дечки. Затоа што гумиве ми се издишани на точаков и ќе идеме после мене веројатно на кај City Mall. Не знам колку се слушаме. Не знам колку гледате. И ова треба да го извадам. Ова треба да го одвртам, како што гледате. И вака да направиме. Опа. А, за пумпање, не знам, бра. 22. Вака. И сам ист, знам дека е истото, ама нема везе. Не знам на која страна. А, добро, мислам дека на таа е треба. Леле, го одвртив. Леле, има многу коли. Не ги. Малце ми се комплицирани гумите за пумпање, затоа толку време ги пумпам, иначе, извинете. Американски ми се и глупости треба да правам. Ево, сам другата ја пумпам. Oh my God. Зашто? Е, има многу луѓе. Американски ми се гумите. Добре. Идеме да се спуштиме тука полека. Е, сега полесно се вози. Сега може да се искачуваш, е, баго. Гумиве, не знам колку време ми беа исподдишани и не сакав да ги напумпам, зашто ме мрзеше, брат, бев многу голема мрза. И изгледа да сега се стемни, е, бате, денот како ми помина. У пичку матер ми помина денот. О, шо прават тука, човече? Зграда ли прават овдека, бе? Ој, вила некој ќе прави овдека. Шо збориш, друже? Вила некој ќе прави. Види каква е куќата, брат. На место колку се поминуваше овдека и сега прават вила. Леле, човече. Ја видовте ли? О, сега ми се напумпани гумите и можам да си снимам вака, да си возам, можам точно влог да правам, а Марти не може. Јо, види какво е, човече, што е ова, види, зајди сонце, еј. Само да светеш уште, ама више зајдено, така да. Не се гледам у City Mall. Буја, City Mall, дечки. Oh my God, се шетам. Буквално идеме сега да видиме, да разгледаме во Литература МК, да видиме што ново има, пошто секојаш, секој, не знам, пола месец, I guess, или некои три недели, секогаш одам да гледам, да видам што ново има, пошто стварно секогаш се апгрејднува, де чудо, очекај да го сменам ова super wide fuck Marvel stuff, дечки. За маче. Види што е ова? What the fuck? Од секогаш сум сакал La La Land да земам. Ама сега ми е boring. После толку долго време од кога сум сакал, сега не сакам, досадно ми е. Дали пак Џони Браво, Скелетон Ше? Мартин, ако го гледаш видео, ова ќе ти го земам. Е, ова за Мартин. Немам батерија више на GoPro. Јас ова не го очекував да го видам. Зашто е ова толкаво? What the fuck, брат? Љубител сум на Покемон, жив и све, многу сакам Покемон, брат. Ау, fuck, колку е? Колку е? 5644, бра. Ова е многу јако, види колкаво е. Колку сакаш карти? Damn, не сум го видел ова огромно све за Покемон што имаат ставено и тука имаат и книги за тоа. Дали има посебни пакетчиња, сега ќе идам да видам. Чекај, не смеам да снимам тука. Сега ќе идам Нептун да видам што има, зашто требаше да си купам машинка за бричење, зашто машинката моја не работи, а после можам да појдам до Сетек, за да видам дали имаат они некои разни цедиња за браење, за режење PlayStation 2 игри. Не можам иначе да влогувам со камерата, затоа што е многу голема, а ова вака малечко и сите му поправила, нели, не смееш да снимаш. Ќе видиме сега што има у Нептун, дали има некои машинки што ми требаат и не знам колку ќе можам внатре да снимам. Може ми кажете исто како се тек што ќе те пријавам, не ќе те тужам. Што да ме тужиш, брат, ти правам реклама. И тоа фри. Еве го Нептун. Дојде Нептун и напред имаме Cineplexx. После ќе идеме да видиме што филмови има во Cineplexx, да видиме дали воопшто има нешто за гледање, но не знам, си не дав страна за гледање. Еве го Sony. Знаеш, кој не знае, бе, ова е искочено Nintendo Switch 2 во Скопје, да знаете. Еве ја машинката што ми фати око. Еве. Јо, ова е добро. Мислам, ние тука не Шо ме појачината добра? Не изгледа лошо, I guess. Машинка. Овакви да кубат. Многу ми имаат искубено. Која друга беше? Кај беше таа, бе? А, не, оваа. Оваа ми фати исто. Ова работеше нешто. А, не работи се више. Има добар жилет. Ова. Таман ќе ми дека... О, не. 2000 ова. Ова не е лошо. Има оваа добар, ама многу се големи овие. Ова се вади жилетот, ова некако ми е јака. Ама мислам дека Philips ќе биде боле да земам. Ево ова. What the fuck? Има вакви accessories. Има многу телефони, сати нови на Samsung Galaxy. Не можам многу да снимам тука. PlayStation 4 игри постојат уште, а PlayStation 4 јок, нигде нема да купиш. Зборам на ново, не на старо. А има PlayStation, ама не е compatible се со, backwards compatible со PlayStation 5-ката, така да можеш и на PlayStation 5 да ги играш PlayStation 4 игри, бро. Овие слушалки би ги земал следни. Ми треба нов ранец за камерата. Ова ќе ми се искине позади. Бро, во Cineplex сум сега, нема ништо, човек. What? Го има двојката Bad Guys. Има уште тоа до 2 јули. Не, од 2 јули до 5 септември ви трае тоа горе што е Cineplex на отворено. Ги гледате стари филмови, гледај. Еве и стари филмови, како Хари Потер ќе ги пуштаат, Бетмен, сите филмови ќе ги пуштаат. Во кино стари работи да пуштаат, what the fuck? Еве ги. Бетмен, сите Бетмен ги пуштаат. Еве ги тука некои филмови што се. Но ако има некој хорор таму, не ви го покажам, тој не ви го споилнувам хоророт. Види како е направено место во Cineplex е по и Cineplex е апгрејднато. Направено е со многу хај-тек светла, види ги светлата. Вау, што е ова Cineplex, види го како се Скопје City Mall Cineplex, брате, мислам, обновен е овдека кај што се седи, така да, ја, го видовте тоа. I got kicked out of fucking Cineplex. Не се снимало таму, не знаев дека не се снима у Cineplex, мислам дека не смее да се снима. Ама у холот знам, у City Mall холот знам дека смее вака да се снима. Ајде искочам боле од City Mall, I guess, ништо нема што да се гледа. Ја ќе се надевам дека ви се допадна ова видео. Верувајте, немам што да снимам. Дури и мислев да снимам нешто као некој епик видео кај што сам, не знам, се снаоѓам у шума, ама кога ми текна дека забрането е да се иде у шумите сега. Мислам, законот не знам до кога трае, ама нема везе, не сакам да идам на такви работи да ризикувам, затоа што за џабе ќе ризикувам, буквално. Доколку ви се допадна, луѓе, ова видео, можеме тука да го завршиме со 20 лајка, дечки, да удрите на ова видео ако може. И ако сакате вакви рутински видеа да правам нешто специфично, ако ми се дешава во мојот живот нешто во денот, уствари, ако специфично би правел, ако сакате да снимам вакви работи, 20 лајка на ова видео и ќе го постигнеме и тоа, ќе го направиме. Иде нешто многу интересно, но тоа не знам дали ќе го снимам и дали ќе ми испадне убаво. Ако го снимам и ако испадне како што треба, ќе го објавам, ако не, ништо, со ова ќе останете, па здравје Боже, наредната недела ќе направам некое друго. Бидете ми поздравени тогаш и се гледаме у наредно видео. Ај, чао!